За корона е? Breaking news или скршени вести. Стресот никако да згасне. Покрај короната, друга сосема неповрзана тема ја тресе нашата јавност. Народот македонски е на нозе, а во очекување сме и на ексклузивни снимки. Имаме сериозни индикации дека нешто се тресе. На линк го имаме Кузман Сатива. Кузман, дали се слушаме? Така, студио, одлично се слушаме. Еве сме на лице место каде што нешто се тресе. Имаме сериозни дојави од граѓани дека нешто се тресе, само не се знае што. А како не се знае што? Што се тресе, Кузмане? Како што можете да приметите и од мојот глас дека е многу тензична ситуацијата. Нешто се тресе, само не се знае што се тресе, зошто се тресе, колку се тресе, кога се тресе и како се тресе. Кузмане, ние во студиото добиваме анонимни писма, твитови и статуси. Постојат многу шпекулации. Еве, да погледнеме некои од реакциите од интернет. Владко Цар вика: „Вакво тресење не сум доживеал досега. Луѓе, кажувајте што да се прави.“ Џевдет Јувентус вика: „И јас сум чул дека нешто се тресе, ама не знам стварно што се тресе.“ Да се вратиме на Кузман. Кузмане, дали се дозна што и каде се тресе? Не, Ацо, буквално пред 30 секунди ти кажав дека сѐ уште не се знае што се тресе. Чекајте, чекајте, студио. Еве една атрактивна госпоѓица. Госпоѓице, госпоѓице, дали знаете што се тресе? Да, шпекулациите се вистински, јас од свои лични извори проверени добив информација дека се тресе и тоа во ладна вода. Значи, да не измислуваме, ве молам, топла вода, дека се тресе во ладна вода, значи свашта. Така, ете, студио, најнова вест дека нештото се тресе во ладна вода. Добро, Кузман. Со Кузман ќе се вратиме подоцна, кога ќе најде со кого да разговара од МВР. А сега да одиме со сосема непотребна графика на темата што се тресе. Еве, како што гледате на графиконот, имало многу тресење во ладна вода, но останува нејасно што точно се тресе. Па ние им препорачуваме на сите институции да си средат тресењата во ладна вода во своите редови. Меѓутоа, ние како МВР донесовме забрана за секакво тресење во ладна вода. И секое тресење во ладна вода ќе биде казнево со закон. А тоа посебно важи за тие што обавуваат функција како мене. А каква функција обавувате вие? Па, јас сум надворешен орган за внатрешни работи. Фала. Ете, студио, од МВР посочуваат да не се тресе насекаде, особено не во ладна вода. Дечки, абе, ви реков разлаз тука, бе, на 2 метра, корона се шири на 2 метра. Значи, 3 по 2, 5. Ај, бегајте по дома сите. Ајде, што е работа со вас, бе?